Здраво, другари! Јас сум учителка Дани од градинката Мајски цвет. Денес ќе се дружиме и ќе зборуваме за годишното време што доаѓа после зимата. Погодувате, нели? Пролетта. Но јас како да ви ги гледам малку бравчињата ви се зацрвенети. Вежбавте, нели? Така, гимнастиката е многу важна за правилниот развој на телото. Ајде сега да си седнеме, да ги опуштиме мускулите и да го смириме нашето тело. Да земеме длабоко воздух низ носето и полека да испуштиме. Ајде уште еднаш. И полека ќе го испуштиме. Сега рачињата ги ставаме пред нас и ќе го истегнеме телото убаво горе позади овцињата. Истегни и полека испушти го воздухот. Истреси ги малко рачињата. Ако сме малко лути или тажни, да ја истресеме и лутината и тагата и да ги ставиме рацете на колената. И мислам дека сега сме спремни да слушнеме за пролетта ни пристигна. Намуртен и лут февруарко од кај нас си појде, а баба Марта еве на гости ни дојде. Зимата, студот и мразот со себе си ги понесе, а пролетта своите гласници, ко кичето и качунката, ни ги донесе. Првин ги разбуди лалињата, нарцисите, зумбулите, јагликата. Тија па ги поканија пеперутките и бумбарчињата. Го видоа тоа пчелите и почнаа да зујат. Го слушнаа нив, ги слушнаа нив гугутките и почнаа да гугуткаат. Гу, гу, гу. Славечињата весело запеа. Јагнињата во трлата заблеа. Бе, бе, бе. Јаренцата по нив замика. Ме, ме, ме. Жабите во реката закрека. Крек, крек, крек. Врапчињата дживка. Джив, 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 джив. Дечињата почнаа да джагорат. Поточињата почнаа да жуборат. И на крај чосето го даду носето. И тоа почна да свири. И така, пролетниот поздрав почна да се шири. На предшумската градинка, крај расцутената падинка, налик на волшебна бајка, зајчињата ги начулија ушињата и поитаа кон пролет. И пристигна пролет. Ајде, дечиња, може сега да повториме? Како се викаа првите цвикиња, кои што се предвесници на пролета, излагаат уште додека трае снегот? Се пробиваат ни снегот, како се викаат тие цвикиња? Така е, кокичињата. Потоа излагаат качунките, јагликата. Дали се сеќавате на овие цвикиња разнобени, кои им беше името? Лалињата. А ова жолто, убаво цвекенце со портокалово носе? Така е, нарцисите. Се шири една преубава миризба од овие цвикиња. Како се вика овие? Токму така, зумболи. Потоа ги спомнавме и птиците. Гугутките. Гугутка. Така.
Славечињата исто така запееа. А на оваа гранка стојат, може да изброиме колку се и како се вика, врапчиња токму така, да видиме колку се. Едно, ќе поруваме заедно, едно, две, три, четири, пет, шест. Врапчиња кој дживка. А ова птица со портокалов клун, чосето, чосето го даа до носето и почна да свири. Потоа излегува овие убави прекрасни пеперутки во разни бои, во сина, црвена, жолта, портокалова, шарени. Да не ги заборавиме и бомбарите во различни боички и разни форми. И пчелите, кои летаа од цвет на цвет и ко правеа најубавиот лет, мед. Излегоа и животните. Од овците, малите се викаат јагниња и тие во трлата заблеа. Дали знаете што е трло? Да, на оваа слика е прикажено трло каде што се засонуваат животните. Потоа, јаренцата, кои замекаа, и зајчињата, кои ги начулија ушињата и поитаа кон пролета. Ние спомнавме уште и расцутена падинка. На оваа слика е дадена една преубава падина, каде што сите животни доаѓаат и играат, трчат и јадат од оваа убава свежа трева. Да не ги заборавиме и жабите во барите, кои закрека се радува на пролетното сонце. И дечињата излегува сите надвор и ќе гореа. А снегот од планините почна да се топи, водата почна да тече надолу, затоа велиме дека поточињата жупореа. На оваа слика, деца, е представен лавирин каде што инсектите летаат од цвет на цвет и уживаат во пролет. Сега ќе видиме прво каде пчелата ќе летне на кој цвет. Значи ќе треба да го пратиме. А дома, ако имате принтер, ќе ви го испринтаат. Можете и со прстето или со некое моливче да го пратиме патот на пчелата до кој цвекенце ќе појде. Значи пчелата почнуваме. Ода пчелата оди полека, толке патот, лета, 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 лета и ќе отиде до... Како се викаш ова цвекенца? Зумбулот. Значи пчелата ќе слета на зумбулот. Пеперутката ќе слета на... Молам? На лалето. А бубамарата ќе слета на јагликата и пеперутката, црвената пеперутка ќе слета на нарцисот. Браво. Нова слика е дадено кој каде се наоѓа. Разгледа и кажи кој каде се наоѓа во однос на пожавот. Потоа нацртај ги инсектите по истиот редослед во празната шема и на крај обој. Значи на средината е ставен пожавот. Првин ќе го разгледате и е ставен пожавот. Треба да најдеме кој е пред пожавот, кој е позади пожавот, кој е под пожавот и кој е над пожавот. Ке ги нацртате и ке ги набоите. Во правоаголникот имаме колку скакулци има на страницама. Изброј и обележи со точки. Ајде заедно да ги изброиме. Една, два, три, четири. Четири скакулци.
и ќе си ставиме 4 точки. 1, 2, 3, 4. Драги дечиња, ајде сега да земаме боички во боите на пролета. Да видиме колку имаме, одека имаме, може заедно да изброиме колку имаме боички во боите на пролета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега земете си една хартија и насликајте ја пролета и незините убавини. Седете дома, се гледаме до следното јавување. Довидувања!